многу настани, сега сме сведоци на разни теми, ама само што овде имам треба само сега да во Европа. Едни од суми. И ова мораме да го правиме на сите нивоа на образование. Инженери да може да го најдат својот пат, својот. Претставува најголемата инженерска организација која што во себе обединува бенефитите што ги нуди, особено на млади. На големото финале во сабота, на 23 март во Дома на Рама. За крај ми останува само да се сложам со еден голем ум кој што некогаш кажа дека времето е релативна работа, и тоа е точно, но можам да кажам дека апсолутно овие шест дена ќе поминат пребрзо за вас. Затоа не заборавајте да се забавувате. Ви благодарам. Му благодарам и на Дејан за неговото излагање. Е, сега, затоа што убаво го претставивме Робомак, кажавме сите се што требаше, мислам дека е време официјално да го прогласам Робомак 2019 за отворен и да ве поканам на коктел во читалната на ФЕИТ. Ви благодарам.